Општина Кочани ја распиша 30-тата објава за отуѓување градежно земјиште сопственост на Република Македонија, а со која на продажба се ставени 12 градежни парцели. Од нив шест се со намена за индивидуално домување, две за лесна индустрија, три за викенд куќи на Пониква и една градежна парцела со намена за изградба на стопански комплекс за откуп на примарна и финална обработка на земјоделски производи. Од парцелите за индивидуално домување, две се наоѓаат на улицата Трета македонска бригада, две на Ѓорче Петров, една на Крум Врнински и една на улицата Јордан Зафиров. Тие се со површина од 260 до 423 метри квадратни. Парцелите со намена за лесна индустрија и производство се во местноста Драчевик и се со површина од 1471 и 1150 метри квадратни. Градежната парцела со намена за изградба на стопански комплекс за откуп на примарна и финална обработка на земјоделски производи пак се наоѓа во местноста Керамидница и е со вкупна површина од 9847 метри квадратни. На Пониква се продаваат три градежни парцели и тоа со површина од 449 до 654 метри квадратни. Рокот за пријавување за градежните парцели за индивидуално домување е до 8 мај, а јавното наддавање ќе се одржи два дена подоцна. За останатите парцели рокот за пријавување е до 28 мај, а јавното наддавање за нив ќе се одржи на 30 мај. Почетната цена за сите градежни парцели е 61 денар за метар квадратен. Целата објава за продажба на градежното земјиште што е сопственост на Република Македонија е поставена на огласната табла во дворот на општинската зграда, како и на веб страницата на Општина Кочани.